Сведоштво како го запознав живиот Господ Исус Христос. Јас се викам Влатко и сум од Прилеп. Пораснав како обичен христијанин. Мислев дека сум близу до Господ, но всушност не го познавав на вистина. Се поклонував на икони и живеев по навика, одев во црква, но не го барав живиот Господ Исус Христос со срцето. Живеев без вистинска сила и без мир. Се што правев ми одеше назад и често се чувствував празен и немоќен. Така живеев се до пред околу 5 години, кога Господ почна да работи во мојот живот. Тогаш ги запознав Тихо и Манде. Преку нив Господ ми ги отвори очите и срцето и ме доведе поблиску до вистината. Тие ми покажаа дека Господ е жив и дека Исус Христос е живиот Господ кој спасува и менува животи. Кога почнав вистински да го барам Господ Исус Христос, му се предадов целосно и тој го промени мојот живот. Денес сум нов човек. Таму каде што имаше страв, сега има мир. Таму каде што имаше слабости, сега има сила. Сатаната повеќе нема власт над мене, зашто Господ Исус Христос живее во мене. Со ова сакам да посведочам дека Господ исцелува сѐ. Тој ја исцели мојата мајка од канцер. Нештото што за луѓето беше невозможно, но за Господ ништо не е невозможно. За ова сум неизмерно благодарен и му оддавам слава на Господ Исус Христос. Денес со радост и смелост го ширам Исусовото име насекаде каде што можам. Сведочам дека Господ Исус Христос спасува, исцелува, ослободува и дава нов живот. Му благодарам на Господ за сѐ што направи во мојот живот и во моето семејство. Сета слава и чест му припаѓа нему, на нашиот жив Бог и Спасител Исус Христос. Амин.